Делчево и Разловци годинава по 140-ти пат ќе се потсетат на борбата за слобода која нашите предци ја воделе против Османската империја. На 15 мај во недела во село Разловци ќе се одбележи 140 години од Разловечкото востание, кое, иако завршило со неуспех, сепак има огромно значење за историјата на македонскиот народ. Општината со низа на активности ќе им оддаде почит и годинава на сите востаници, а особено на главните иницијатори и организатори Димитар Поп Ѓоргиев Беровски и неговиот дедо Поп Стојан од село Разловци. Во недела на 15 мај 2016 година се навршуваат 140 години од Разловечкото востание. По тој повод Општина Делчево организира чествување на овој значаен за македонската историографија настан. За таа цел е предвидена свечена програма. Од 7 часот предвиден е планинарски марш по повод Разловечкото востание. Тргнувањето ќе биде од пред Спомен домот Аснум во Делчево во 7 часот со организиран превоз до селото Тработивиште. Стартот на маршот е во 7:15 часот од центарот на село Тработивиште. Во 9:30 часот ќе биде тргнувањето на гостите и учесниците од пред Спомен домот Аснум во Делчево. Од 11 до 11:20 часот предвиден е рецитал по повод 140 годишнината од Разловечкото востание, полагање на свежо цвеќе на спомен плочата на Поп Стојан во дворот на црквата Свети цар Константин и царица Елена и панихида за учесниците во Разловечкото востание. Од 11:20 до 12 часот ќе има богата културно-уметничка програма. И од 12 до 14 часот ручек за сите гости и посетители во дворот на црквата. Знамето на Разловечкото востание, на кое пишувало „Станете да ви ослобода“, денес се чува во Воено-историскиот музеј во Софија, а негова копија се наоѓа во Спомен домот на Разловечкото востание во село Разловци.